останал да ти работи ко роб. Никој не сака да живее во беда како скот. Цел живот од ден за ден, па веќе сме у некој шок. Политика се снаже пред народ да се покаже. Со тактика и финти многу добро не излаже. Е, тие сцени веќе никој неќе да ги гледа. Секој второ тука гледа како да избега. Ништо не се менува и сѐ нешто не кочи. Најдобрите години ни минуваат низ очи. Сите гледаме да створиме идентитет, но каде кога сме затворени во темен свет? Пропаѓаме, пропаѓаме, па допревме до дно. Последно прашање, дали под дното има дно? Нема веќе мир, нема никаква слобода. Сите наши планови ни пропаѓаат у вода, но нема такво место што ќе биде сѐ у ред. Џабе сите апетити кога сме у кал со бед. Цел живот нашата победа друг ја слави, на наша сметка други одат со кренати глави. Системот не кине, низ дупките не заглави, па после, како знаете, вадете си се сами. Секој ден даваме чекор, ама наназад. Од сите можни страни гледат како да не згазат. Веќе сѐ ми смета и кожата ми е тесна. Сакам да излезам од неа, дур не збеснам. Чекајќи ги да дојдат и моите 5 минути. Тие 5 минути ги нема веќе години. Минатото поминало, било веќе шо било, и да погледнам у иднина, ништо не се сменило. Животот удара, на земја доле ме спушта. Пишувам за срања што секојдневно ме гушат. По психата ударат и мозокот ми го сушат. Но знам дека ова никој не би го занимал, но некој ќе се најде низ ова што е поминал. Сакам да не снема ко абракадабрабу или да ме врати повторно назад у моето детство. Да сменам некои ствари за да не гледам проклетство.